Dakle, bih ti rekao da pišu vam tri, uslovno rečeno, vida poezija. Retko, mnogo retko angažirana, ljubovna i refleksivna. Kje bi pročitamo cite tri po jedna pesna. Legalize it, etc. Каква дрскост човечка, до бесмисла да ја сквернавиш природата, да ја мислиш за својна, да ја забрануваш дури, да ја наплакаш, каква надменост, да ја подведуваш под некакви своји правила, да ја изитоперуваш со тињата што ти се таложала во умот, какво слепило, да не ја видиш празнината, да се мислиш создател, да ја затрупуваш со стравовите од своите соништа, каква вообразеност, да се мислиш лачоносец, обичен крадец од сонцето всушност, обичен крадец на ветришта, минлив и распадлив, помалечок дури и од семето на заврнетите древки. Кој сум и кој сакам да бидам? Однатре, вриштам по тебе. Во мене деца фрлат петарди од терасите, во мене прштат панагюрски огномети, се вртат ринги шпили, балерини прават пируети. Цели јата папагали прелетуваат низ мене, во мене цели универзуми се судираат и од нивните експлозии се раѓаат нови и нови бои, што моите очи не ги препознаваат. Во мене цела една толпа викачи во пустината го извикува твоето име. Деца креваат два прста подстанати од столчињата и врескаат мене, мене, мене. Во мене надоаѓаат води и цели градови носат со себе. Луѓе плачат, преколнуваат, коси кубат. На колена со дланките отворени и погледи вперени кон небото за спас молат. Во мене лавови рикаат и лава ми извира од коренот на трупот. Ме поплавува од надвор. Дишам спокојно и длабоко. Со левата дланка правам бавни кружни движења на десната, имитирајќи го времето. Си играм со бројаницата, си ја чепкам брадата, си ги сукам мустаките. Зборувам мудро и полека. Гласот ми е заводлив, дзвонлив, речиси тивок. Зборувам за вечноста и конечноста. Зборувам за љубовта како премин. Зборувам за безтелесност и минати животи, зборувам за куки, со звездија, планети. Симнувам звезди, исполнувам желби и слушам внимателно. Присутен сум во молкот. Заборавам на волкот во себе и наивно верувам дека не сум само привид во твоите очи. Кога возиш, буден си и за сите што не гледаат дека не идуваш на патот. Го вардиш и детето на мајката. Го насетуваш дека ќе се измолкне и ќе потрча. Оддалеку го забележуваш кучето ослободено од газдата со ортома околу вратот. Скиваш се со мукајат. Се знаеш однапред. И со полузатворени очи, со раце раат расширени му се препушташ на патувањето. Издишуваш некои зборови. Само тогаш си стварно сам. Само тогаш, кога параш низ просторот, успеваш да го стуткаш времето како стара книжна деседенарка и да го тутнеш в джеб.